Цената на водата я определува регулаторната комисия според утвърдената методология и никой друг, а най-малко директорът на водовод или локалната власт. Синоними за владеене на СДС и ДУИ, сематни сделки, партийски прослави и чанти со кеш, како и пропаднатото специално обвинителство. Тоа е одликата на владеењето на оваа власт во заминување. Почитувана јавност, граѓаните и Македонија ја живеат најголемата економска криза и пропаст токму благодарение на криминалната и неспособна власт на СДС во овие 7 години. Почитувани, кој е одговорен за очајното лошо менаджирање на енергетската криза и зголемувањето на цената на нафтата и нејзините деривати? Граѓаните и стопанските субјекти во Македонија плаќаат највисока цена за потрошена електрична енергија во регионот. Кој е одговорен што во регионот, благодарение на власта на СДС и ДУИ, Македонија е на дното по висината на платите и пензиите? Дали не е страшен фактот, господо од СДС, што сте останале заробени во реториката од пред една деценија и потврдувате од ден во ден колку очајно лошо се справувате со вашиот статус на опозиција на локалното и власта на централно ниво? Но сепак, тоа е ваш проблем, по поразот на престојните избори ви останува само надежта дека некаков трик или магија ќе ви помогне да го реформирате, да ги реформирате собствените редови. Нашата обврска пред вас, почитувани граѓани, е да предочиме факти, а судот сами ќе го донесете. На крајот, пропаста на денешната економска исцрпена, понижена и блокирана од протести држава има двоен подпис. Тоа е СДС и ДУИ.